секојдневните проблеми и потешкоти во обвивањето на работата на вишите јавни обвинители е многу големо. А по однос на другите обвинителства што спаѓаат во вишото јавно обвинителство, ќе кажам за обвинителствата кои што се во надлежност на вишото јавно обвинителство, односно за основното јавно обвинителство Скопје, дека бројката на обвинители потребна по систематизација треба да биде 61, моментално се 46, што значи дека 15 обвинители фалат во основното јавно обвинителство, што е бројка која што ете како не е за занемарување. 15 обвинители да фалат во поедно обвинителство е сериозна бројка. Исто така, треба да се напомене дека во основното јавно обвинителство по систематизација се предвидени 85 стручни соработници. Во моментот, во основното јавно обвинителство Скопје, имаме само 26 стручни соработници. Што значи и по однос на бројката на стручните соработници е незадоволително. По однос на јавно обвинителските референти во основното јавно обвинителство Скопје, бројката исто така е загрижувачка, пошто по систематизација се предвидени 31, а моментално имаме само 26 вработе. По однос на другите обвинителства, можам да кажам дека во основното јавно обвинителство Куманово, која што е обвинителство со проширена надлежност, по систематизација предвидени се 13 обвинители, а таму имаме само 9 обвинители. За стручната служба да не правиме муавет, недостасуваат многу стручни соработници, недостасуваат дактилографи. Условите за работа во основното јавно обвинителство Куманово се загрижувачки. Треба да се напомене дека во истата просторија, кај што работи јавниот обвинител, во истата канцеларија, во истата просторија се чуваат и корпората, што значи средствата со кое што е извршено кривичното дело, или средствата кои што се одземени од сторителите на кривични дела. Треба да се иде до Куманово на лице место да се види со какви услови, односно во какви услови работат тие обвинители. По однос на основното јавно обвинителство Велес, можам да кажам дека по систематизација се предвидени 9 обвинители, таму фалат уште тројца. Исто така има проблеми со стручниот кадар, односно со стручните соработници. Во ОЈО Кавадарци исто така има недостаток на јавни обвинители. По систематизација се предвидени 4, а таму се тројца. Во основното јавно обвинителство Гевгелија исто така, по систематизација се предвидени 4 обвинители, има само 20 обвинители. За стручната служба, значи, бројките се загрижувачки. Во Гевгелија, по систематизација се предвидени 17 вработени, а имаме само тројца. Со овие услови, со овој капацитет на луѓе, основните јавни обвинителства, а тука спаја исто така и можам да кажам и за вишото јавно обвинителство Скопје, дават се од себе, дават максимум од себе, за да се постигне резултатот кој што го имаме. И те како влие? И те како влие, пошто со измените во Законот за кривична постапка, целата истрага се пренесе во јавното обвинителство, што значи дека јавниот обвинител треба да сослушува, јавниот обвинител треба да закажува странки за сослушување од тоа што тие ќе го кажат, односно ќе го наведат по однос на конкретното кривично дело, треба да донесат одлука. Јавниот обвинител тоа го прави сам, без помош на стручните соработници, од причина што се случува да еден стручен соработник покрива тројца обвинители. Када капацитетот на стручниот соработник е толку колку што може. Значи, дава се од себе за да постигне резултати во работата. Не од тоа што тие не сакат да работат или одбиваат работа, туку физички толку може да се постигне. Наидуваме и на други проблеми. Еве, например, во основните обвинителства,
Нема нито на средства со кои што обвинител секојдневно треба да ги обавува своите работи, е голем хендикеп. Например, во основните јавни обвинителства, ако треба да се иде негде на увид за, нели, по новиот закон, обвинителот е прв и последен во постапката, увидот без јавниот обвинител не може да се изврши, а јавниот обвинител нема средство, односно возило, за да стигне до местото кај што се случил кривично-правниот настан. Во повеќе случаеви сме имале такви прилики и јавниот обвинител кој што бил дежурен се договарал со полицајците, односно со представниците од МВР, за преку нивните возила, односно со нивните возила, да стигна до местото кај што треба да се изврши увидот. Исто така треба да се напомене дека однос на потребните вештачења за конкретните предмети, а исто така и по однос на обдукционите наоди, кои што по наредба на јавниот обвинител се вршат обдукции врз телата на починатите лица, и имаме проблеми со исплатата, а исто така и со преведувачите кои што се ангажират од страна на обвинителите при обавување на нивните секојдневни работи. Значи, сите релевантни институции се запознаени со проблемите на јавното обвинителство, поготово на основните јавни обвинителства со кои што секојдневно се соочуваат. Се надевам дека во иднина ќе се превземе нешто за да се подобрат условите. Резултатите се овие што ги имаме. Значи, не е пречка. Иако што се соочуваме со вакви проблеми, јавните обвинители даваат максимум од себе заедно со стручните соработници, даваат максимум од себе за да се постигнат потребните резултати.